Денес остваривме средба со членови од Граѓанската организација за дијабет од нашиот град. Се договоривме за начинот и темпото на понатамошната наша соработка. Се договоривме да локалната самоуправа им овозможи престој да имаат на еден дел од старата општинска зграда. Исто така ќе помогнеме и со финансиска помош на оваа организација, затоа што овие луѓе секој ден ги има се повеќе и повеќе, не само во нашиот град, туку и во светот. Дијабетичарите се голем процент од нашата популација, тие имаат посебен третман на живот, затоа ги поддржуваме во секој поглед, ќе ги поддржиме на секој начин, како локалната самоуправа, така како и граѓанска асоцијација од нашиот град. Овие луѓе мораат да функционираат како сите останати. Исто така, сакам денес да му го честитам Светскиот ден на дијабетот, 14 ноември, и годинашното мото, менувањето на дијабетот. Менувањето на дијабетот вистински треба да се насочи во прав начин, затоа што овие луѓе функционираат во посебно една состојба, кој што од мали нозе, многу деца, многу пациенти се соочуваат со овој проблем на повисоко ниво на шеќерот во крвта и сите заедно треба да направиме и како локална самоуправа, и како општество, и сите здравствени институции, и вие како здружение на граѓани, мора да се соочиме и да најдеме начин како да го негуваме ова и како да се лекува оваа опака болест која што има се повеќе и повеќе во светот. Денеска сум толку возбудена што од прва градоначалникот не покани да дојдиме и да се соочиме со нашите проблеми. Досега јас упорно барав просторија за да се состануваме како граѓани со дијабет, но во никој случај не ни беше пружена помош. Овие две години имавме голем проблем со инсулинот и многу пациенти, почнувам од мене, имавме тешки моменти со хипогликеми, хипергликеми, преку ноќ тоа им се случуваше и инсулинот се боревме да биде подобар, ама тоа е тоа.